Окей, здраво дечки, добре дойдовте. Најпрво да кажам, многу ме радува што гледам доста голем број имаме собрано луѓе со оглед на тоа што настанов беше најавен пред една недела буквално. Најпрво кои сме ние? Јас сум Марко Спасеновски и денеска заедно со мојот колега Ѓорги Димески ќе ви презентираме нешто доста кул, cool, многу интересно, а тоа е File System Access API-то native во браузерот. Најпрво, кои сме ние? Ние сме софтверски инженери тука во CodeCam, студенти на Финки, со надеж не уште многу долго да завршиме што поскоро. Па времето ни е ограничено, да не одвлекуваме, ајде да започнеме. Најпрво, што е агендата за денеска? Агендата за денеска е најпрво малце да имаме introduction. Презентацијата за денес е поделена во два дела. Јас на почетокот малку ќе ве досадам со многу кратка теорија, но во вториот дел Ѓорги ќе ви прикаже една многу интересна интерактивна апликација, едно кратко демо, колку да видите тоа јас што тука се ќе го слушам во овие теоретски говори, практично преточено. Значи, ќе кажеме што е File System Access API-то, File and Directory Pickers, File and Directory Handlers, што се streams, многу кратко, бидејќи тие се клучни за, ако сакаме да правиме нешто поинтересно со ова API, и на крај демото. Okay. Мала дигресија, на почеток сакам да видиме како уствари ние, how do you input files, како ги добиваме файловите од страна на корисникот и сакаме да правиме некаква манипулација со нив. Епа, нормално имаме три начини. Прво имаме класично input поле со type атрибутот наместен со вредност file. Имаме drag and drop функционалност и сега нешто ново што е hit и што е cool е paste директно from clipboard. Интересно е тоа што првите два начини за да се внесат файлови го користат file API-то, а третиот начин го користи clipboard eventов. Е, сега нема да зборуваме баш за clipboard eventот, но сакам да направам мала дигресија и да спомнеме у ствари што е разликата помеѓу File API и File System Access API. И двете API-ња го содржат зборот File во името и дури во документацијата за File System Access API има еден дел што е као информација баш нагласува што е разликата помеѓу File API и File System Access API, дека не е истото, но може да биде конфузно. Како што кажува тука дефинициите, File API enables web applications to access files and their contents. Ако видиме дефиницијата за File System Access API, File System Access API allows read, write and file management capabilities. И сега ако застанеме за секунда да ги дегустираме овие две дефиниции, доста слично звучат. Епа, која е разликата? Разликата е уствари во последниот поим во дефиницијата за File System Access API. Односно, ни дозволува File Management Capabilities. Тоа е во буквална смисла, ни дозволува да менеджираме со файл системот на корисникот. Значи, File System Access API е браузер API, што преку со дозвола на корисникот можеме да манипулираме natively со неговиот файл систем на неговата машина. Буквално може да дозволиме на, пример, Chrome да счепка во нашиот файл систем. Е, сега, нормално не е тоа дозволено секаде и на крајот на презентацијата малце ќе видиме за security concerns. И тука доаѓаме до она главното, како све тоа супер топ, што ми користи мене? Зошто мене ми е гајле како девелопер, зошто да го знам ова? Епа, зошто да го знаете ова? Бидејќи File System Access API е наистина многу кул и јака ствар. Дозволува на девелоперите, цитирам од документацијата на Google, им дозволува на девелоперите да градат многу моќни, многу awesome и cool web апликации у смисла онлайн IDEs, онлайн текст едиторс, онлайн видео едиторс, онлайн picture editors. Не знам дали ја знаете фотопија, не знам точно како се изговара, буквално Instagram од AliExpress онлайн фри верзија, тоест не Instagram, пардон, Photoshop. Photoshop од AliExpress, кај што може немате користено, но тоа уствари го користи File System Access API. Ако направите нов проект, едитирате некоја слика и пробувате да зачувате, ќе излезе промпт кај што ќе ви повара access до файл системот. Во интерес на време тоа нема да ви го покажам сега, но пробајте си дома. Окей.
на страна од дефиниција и се тоа, како всушност работи на кратко файл система Access API-то, све се случува преку одредени handles. Што се handles? Епа имаме файл систем файл handle и имаме файл систем директори. Имаме файл систем директори handle. Како што пишува тука, handles се уствари тоа што ни дозволува да правиме различни операции како читање, пишување и менеджирање со файловите и со директориумите. Како најлесно да ги, да ги сватите овие handles, буквално како pointers, како pointers во C или C++. Тие покажуваат код одредени файлови или директориуми во нашиот файл систем. Тоа е тоа. Е сега, што ни нуди File System Access API то како методи и интерфейси за да манипулираме со тие файлови и со тие директориуми? Епа, ни ги нуди овие три најосновни, да речам, методи. Имаме Show Directory Picker, имаме Show Open File Picker и имаме Show Save File Picker. Show Directory Picker го промптнува корисникот да одбере одреден директори и ќе имаме ние пристап да читаме сите файлови или subdirectory во тој директори. Show Open File Picker го промптнува корисникот да одбере одреден файл. Е сега, овие методи примаат и објект што е уствари options. И може пример да речеме multi-file select true и може да одбереме повеќе файлови пример. Е сега, show save file picker е за обратното, од кога корисникот ќе направи некој, од кога нашата веб апликација ќе направи некој промени, да се зачуваат тие промени на некаде на на системот на корисникот. Е сега, ова се е убаво и многу општо тоа му дозволуваме на браузерот да пристапи било каде во нашиот систем. Е сега, не е тоа точно дека му дозволуваме било каде да пристапи. Значи, одредени директориуми и простори во нашиот систем не може да се пристават. Пример, ако пробате да пропнете show directory picker и пробате да го отворите, не знам, пример, десктоп на Windows, ќе ви рече дека не може да се отвори, бидејќи тој е системски директор и нема пристап до тоа. Значи, има некои ограничување. Меѓутоа, ако видите на овој слайд, одредени браузери не го поддржуваат File System Access API. Значи, File System Access API тоа е релативно ново API, излезено околу пред 2 години, така нешто, создадено од страна на Google и ако приметите, поддржано е нормално од сите Chromium-based browsers, значи Chrome го поддржува нормално, Edge, Brave го поддржува, но не е enabled по дефолт. Ако користите Brave и сакате да користите File System Access API-то, треба да идете во Settings и експлицитно да речете да, окей, сакам да го користам ова API. Safari не го поддржува, бидејќи користи некој што Safari. Тоа поддржува нешто воопшто, не знам. Еден, добро, окей. Да. Друго нешто што, значи, секако дека има security concerns и нормално дека Google се има погрижено за такви работи, нормално нема да создадат некој API што има огромни vulnerabilities и може било какви работи да се прават. Има одредени security measures, кој, например, потребен е transient user activation. Тоа значи дека ние мора да имаме некаква интеракција со веб апликацијата, значи мора не може само така да биде отворен и да си прави што сака. Меѓутоа, интересно е што Mozilla е доста против ваквото API во моменталната состојба. Значи, како што кажав, File System Access API тоа е старо 2 години, документацијата за сега е многу, многу мала. Ако отворите File System Access API документација на Mozilla Dev Documentation, колку е? И имате од страна 5 методи, 5 интерфейси, толку. И ако отворите официјалната W3 као Documentation Specification, буквално, кога ја спремавме презентацијава со Ѓорги, ден предходно имаше некој апдейт на драфт документот. Така да, додека ја правам презентацијава, може би нешто смениле. Но тоа не значи дека ние не можеме да го користиме ова API за да си правиме интересни апликации. И нормално дека ова API е пристапно само преку Secure Context, значи мора HTTPS, не може HTTP. Окей, многу-многу кратко аз промам стримови. Како јадеме слон? Залад по залад, нели? Окей.
Стримовите ни дозволуваат читање и пишување на податоци во chunks, bytes, во одредени byte arrays. И зошто се потребни? Епа тие ни се потребни за да работиме со large files. Сте пробале некад да отворите некој файл од 10 гига на браузерот, така наеднаш ви се укочил компјутерот, ви се запалил, експлодирал, куќата се запалила. Кој ви е крив, тоа е. Користете си стримови. Значи, File System Access API-то е интегрирано со JavaScript Streams, што е исто така е ново API, т.е. преработено на некој начин, но за него може да има и посебна презентација, само сакав да напоменам дека е интегрирано во File System Access API-то и многу корисно ако сакате да правите некои навистина моќни апликации со File System Access API-то, ги треба стримови. Окей, дечки, ви благодарам за вниманието. Ако имате некои прашања, сега на брзинка, слободно. Да. Здраво. Здраво. Ме интересира дали File System Access API работи на сите оперативни системи? Ја не мога да имам, че е толкова отваря. Да. Да? Да. Моментално го имаме пробано само на Mac и Windows, но имаме некој Linux лаптопче тука, може да се проба. Генерално низ документацијата да, поддржано е. Единствено ограничување, како што напоменав, ова е значи, браузер API и зависи од браузерот. Значи, е пример, пред да прочитам документацијата, јас Brave користам, не ќе да работи. Зашто не работи, гледам Chromium, све тоа то. И после читам, о, Brave не е, по дефолт не е enabled, тука мораше јас едно, да, запуштам така и тоа. Но, генерално зависи од браузерот. Да. Друго прашање? Здраво. Здраво. Ме интересира кои се фандани на File System Access API, например за Safari или за Mozilla, бидејќи кажа дека не е поддржано. За Safari не можам да ти коментирам стварно, бидејќи не знам кој го користи тоа уште во 2023 година. Добре, Mozilla нека се шалам, no offense. За Mozilla, еве конкретно ќе ти кажам, многу се против тоа дека ова API е се уште во early stages и не им се допаѓа начинот на кој што корисникот му дава пермиси. Значи, како што напоменав, ќе видите во демото, за API-то да прави било какви промени на компјутерот на корисникот, мора да бара дозвола и да дадеме пермишен. Значи, ќе излезе промпт, ќе кликнеме, ОК, давам согласност. Но што значи тоа давам согласност? Уште тоа не е додефинирано и многу е vague содржината за тоа што уствари јас дозволувам да се дешава на мојот файл систем. И не е доволно дефинирано, како што кажав, уште во доста early stages и поради тоа, тоа е главниот аргумент у ствари на Mozilla, имаат многу големи security concerns дека може да се злоупотребува. Иако Google нормално тие го направија, си стојат позади тоа дека безбедно е, све е secure, може да се користи. Имам собрано, додека спремавме презентацијава, имаше неколку артикли, статии кај што се дискутира ова и дури на официјалниот GitHub на Mozilla имаше отворен issue од страна на девелопери, као зашто не го поддржувате, го сакам ова, многу корисно е. И дечките од Mozilla као се објаснува, нели, зошто не сме против ова и малце се почна да се расправаат, на GitHub почна да се расправаат таму. Но да, генерално поради security concerns, уште не се убедени дека е доволно безбедно. Да, јасно. А што препорачуваат како алтернатива? Како алтернатива на или ова? Или евентуално за cross-browser API, што би користела? Како алтернатива на работите што може да се вправат со File System Access API е доста лимитирано. Го имаме само File API-то. Ако сакате нешто на висина да правите со големи файлови, ќе треба сервер сайт да се прави. Зошто уствари ние го видовме ова многу корисно? Имавме еден use case во рамките на еден проект каде што требаше да зипуваме апликации фактички, да правиме апликации и кога го видовме ова File System Access API, бевме многу као, еј топ, ова можеме да го правиме директно на машината на корисникот. Као тој може да си ги гради пакетите директно на својата машина, не мора ни да се праќа ништо до серверот, ништо, као буквално се тука да биде. И бевме као топ, многу јако. Тоа беше, да, и реално не постои алтернатива, бидејќи ова е алтернативата, но уште е во тек на развој. Окей, фала ти. Фала и на тебе. Уште некој?
Окей. Окей, пало ви на вниманието. Сега ќе продолжи мојот колега Ѓорги со демото. Здраво на сите. Сега јас ќе ги бежам аутуристските вежби, зова. Се надевам добро ме слушат, оти малце ми е низок микрофона. Или јас сум многу висок. Или нешто тоа. А мислам дека не гледате добро, така? Треба некако да го зголем ова. Само не имам некој key binding тука, оти имам... Мака се гледа по-добро? Уште малце. Ајде уште еднаш, оти сакам и јас да гледам. Окей, okay, ова е, значи, Angular апликација, да, Angular. И вак изгледа. Не така, вак. Не може на Firefox да ви покажа, морам на Chrome, оти кој шо кажа Марко, не може на Firefox. Има едно копче, кликни, ама ништо не прави сега. И сега ќе направим да прави некои интересни работи. Ај се да ви покажам како се отвара тој диалог што спомна Марко за да одбериш некој директориум. Ај, да заеме сега некој конст, да речиме директори handle. Ако го повикам ова, само после ако треба се awaita, поголем да од методи во фито треба се awaita, оти сепак треба користнички input зова. Ај се да видиме кога функционира ова, клик ми, и не функционира. NPM start pre. Затоа не функционира, добро. Добро, сега функционира. Дајте, сега ми дава пикер, нормален пикер за файлови, од браузер што очекувате, и ми вика се одбран на фолдер. Супер, го одбирам. И сега ми вика, дали сакаш да му дозволиш на localhost, да ги гледа сите файлови во демо, дури не ги затвори сите табови за овој сайт. Викам, view. Супер, му дава дозвола, му ништо не правиме. Ајде, речиме да направиме некој файл во овој директориум. Тоа може да направам вака, directory handle, get file handle. И сега ќе му кажам, направиме некој файл, да речиме test.py. Е, сега треба опција да му дам. Ќе му дам create true. От иначе би ја земал само доколку постои, а би фалил ерор ако не постои. Е, сега, тука ќе оставиме file handle. И ова нормално треба се awaita, како и се во ова API. А ми со време и тука би сакал да го логирам ова, за да видиме шо има тука. Ајде, супер. Еве сега ќе одберам тука, демо. Дали сакам да ги гледа? Сакам. Добро, и сега вика. Дали сакам localhost 4200 да едитува файлови во демо, дори не ги запомнам со тетавој? Сакам, супер. Еве ми го ова, file system, file handle имам. Ми вика kind, file, kind може да биде исто и директори, и name, test.py. Ај сега, ќе појдам во тој директориум. Треба се зумира. Супер, гледате? Ај го test.py файл, ќе го направи сега. Ако одам во test.py, немам ништо. Добро, супер. Ај сега да запишеме нешто во файло. Како се запишува тука, можам да одам file handle, и create writable. И ова треба се вејта. Ако вејтам тоа тука, writable можам да пишам write. Е, сега знам дека е ова build.js, само за малку ќе види PurePy, така нешто. Ај вака да направиме. И ова е промис, и тоа треба се вејта. Ајде, select, view files, save changes. Добро, и сега го имаме тоа. Тоа се случи ако направам сега, ако направам ова, ако извршам файлот, тоа ќе ми спечати, знаете Python? Ништо нема. Зошто? Оти не го затворив стримот и технички файлот ми е сега уште празен. И до... Се до моментот дури не направам writable.close. Вајде ова треба се вејта, да, се е промис. Нема се да чуват промените. Ама сега може да забележите еден файл тука, што завршува на CRSwap. Тој файл што го прави Chrome, кога запишува некој файл и тука привремено ги чува сите податоци што треба да ги префрли во файлот што го менува. Ама тоа единствено го прави кога го затвораме стримот. Ако одам
кој ќе го неам, оти ја арестирав апликацијата. Ама ако го отворив овој файл тука, ќе ми покажеше сето што го запишував тука. Ај сега пак исто да го правиме. Click me, select new file, save changes. Ај сега да ми завршим ово. Hello world. Добро, супер изгледа тоа. А шо ако сега исто да го направам, пак го запишам print hello world. Ајде, select. Добро, сега. Вече дал каз вода, затоа не менува ништо. И сега ако ранам ова, дали еднаш ќе изпечати, или три пати оти два пати го кликнам тоа. Шо мислите? Еднаш го печати, да. Оти не прави автоматизам append, туку override прави на цел пайл. Е сега за append нема некоја директна директна функционалност, треба некој workaround да се најдете вие самите. Мене ми е најлесно, например, да вземам файлот од file handle, get file, и сега во файлот имам текст. Добро, вајде е методово, да. Исто треба се овејта, како и се тука. Добро. И сега го имам текстот. И сега уште начало запишам текстот тука. И вака технички правам append. Ајде да опробаме пак. Добро, select. New files, пак save changes. Сигурност. И сега ако раннам ово што ќе излезе. Кога ќе се спечати Hello World. Да, еророт и неам new line. Да, добро. Тоа е, фанека. Ако направам вака. Добро, не така, вака. Добро, само треба што да оформам, select. Треба би дозволата да му дам. Викаш? Супер, ај, се откажувам искрено од ова. Не препорачувам Python да програмирате вака, некоја иде и реално направите си. Добро. За кој позборуват? Не, нека стои тоа. Тоа беше доволно, сега сакам да ви покажам што има друго файл. Ова ќе ме го рајчам. Од файла можам се, од файл API, ова иначе. И можам да се земам size, имам length. Basically блок ти ова. И можеш да правиш се што би правил со файл. Исто може стрим. Овој стрим, за разлика од овој што е горе, writable stream. Овој ти е readable stream. Ако е некој стварно огромен файл, треба да го земиш вака стримот и така да очиташ, наместо да одвираш целиот во меморија. Тоа е генерално главните работи во ова файл систем Access API. Ама сега сакам да ви покажам нешто поинтересно, што не можам во 15 минути да го направам, затоа ќе се препелам во друга гранка. Повелем. Искрено, немам пробано, оти немам експериментирано. Кога го користам тој стрим, го користам со друго API, ќе го менеджира тој стрим. Јас рачно не го менеджирам тој стрим, само го кастомам до други методи. Тоа ми е сето абстрахирано. Окей, сега имаме две копчина, митоза. Имаме едно копче за zip. Ова ми е направено да взема директориумот, да ги поминува сите файлови што се внатре во директориумот и да ги врапува во alku.zip. Ај сега ќе покажам тоа како работа. Еве тука во десктоп имам некој рандом фолдер. Ова мислам дека ми да чува на страна, го селектирам фолдерот. Му давам дозвола, супер. И сега ми вика кај да го зачува файлот, нека го зачува во демо. Добро, view file, save changes. Тука имам некој прогрес. Не е некој голем файл. И сега го имам тука result.zip. Добро. И сега ова истото.
она го прави во обратна насока. Го селектираш зипот и му кажуваш кај да го одзипува. Сега ќе му кажеме во демо да го одзипува. Добри, сега си вергла. Добро, вајде е завршено. И сега кодам ВСА, имам сите файлови ще ги имам во тој зип. Супер. Е сега, овој предполно можеш да се направи со некој библиотек и со файл апито. Ама сега интересното е тука, што имам файл во Documents, тоест директориум, со многу слики. И сите са RAW формат, по 25 мегабайти. И фолдеро е заедно некои 4,5 гигабайти. Е сега, можам да го зипам тој директориум. Треба да му кажам каде го зачува. Водемо да чува и да пак. Добро, супер. Е сега, че му треба ептен много време. Ама кодам вака. Добро, сега не можам баш тоа да оправам. Имам result.zip CSWAP. Моментално е 147 мегабайт. Одам пак. Сега 342 мегабайти. Уште еднаш и можам прогрес да гледам во real time. Ова ништо не е лоадирало енорија, току работи директно на файл системот на компјутера. И затоа сега кодам во Activity Monitor. Нема да ми гори компјутерот. Ако одлучи да се отвори Activity Monitor, супер. Ајде Google Home, CPU time, ме интересира memory. Тоа не си много корисен, искрено. Тоа, но што не знам какво работи Activity Monitor. Добро, че замолам да ми верувате дека не ми користи RAM. Иначе Chrome ќе крашнеше. Ај сега пак да пробам. Добро, моментално сме еден заприка 2 гигабайти. Ова реално може да потрае. Во меѓувреме ќе покажам што има тука во позадина. Добро, не знам оти ова не. Git малце зафукавам. Добро. Да, мислам дека Git зафукава. Ама не можам да запрам тоа се до далеку ова работа. Океј, имам тука utils некои функции, што ми се главни во тоа другото. Е сега, проблем со File System Access API-то е што ако би ставиле некоја патека, долга, не знам, директориум, не знам, директориум, и после некој файл, то нема да ви функционира, кој што би очекува да функционира во некоја апликација што ви работи на директно на компјутерот, туку треба да го земиш директориумот и после, ако треба нареден директориум, да го земиш тој директориум и конечно дури не стасаш до директориумот што го содржи тој файл, да го земиш файл. Е сега, тоа е многу рачна одење. И тука имаме направене на метода, рекурзивно ќе го изминува тој пат. Даваш патека и почетен директориум handle и го изминува се додека има forward slashes. Го земе директориумот, ој наследниот, се дури нема повеќе forward slashes. Тоа знаеме дека сме во тој директориум што ни треба и го земаме файлот што го бараме. Исто и уште една интересна метода што ни требаше во zip методово е get all file path. Сега за да ги изикуваме сите файлови, треба да ги имаме патеките од сите файлови, да знаеме каде ги најдеме. И затоа дојде во игра ова метода. И пајчаме некој директориум, и таа рекурзивно ги изменува с директориум и сите файлови, и итеративно ја гради таа патеката што е за секој файл, и ја врајча релевантната патека. Ова уште работи. Ајде видиме до каја. Добро, 3,5 гигабайти, уште помалце од еден, мислам. А во меѓувреме можете да поставувате прашања ако имате, дури чекам ова да заврши. Повели. Искрено немам пробано, а ме сега виде, кога ја рестартирав апликацијата, сам ја се издрши. Така што можна кога ги гасиш сите табови, се бриш. Тоа си оминат жира браузер. Mm-hmm.
Не, треба да го запориш стримот за тоа. Не може и така да ги представаш фаловите. Тоа браузерот го менажирува позадину. Да, ако чекаш толку време. Ама доволно чекаме да заврши ова. Да, сега немаме сега да сфакуваме резултачка зид. Ајде да видиме да го одзипуваме. Ајде и тоа во документ с некој обид. Нека се наполни полдерот. Резултачка зид, кај си, тука сум. Open. Во демо. Select. И сега би требало да го одзипува. Би требало ако се работи, ама можеме да не работи. Други прашања дали имате? А мислиш на тие диалози да што се појавуваат? А што менаш дадеш дозвола, тоа што не мора повеќе. Под оперативен систем не можеш. Мора некоја библиотека што е во JS за браузер правен. Иначе, еве, веќе дав дозвола и можам да селектирам. Еве, мислам дека сега ќе ми изгори компјутерот. Оти 3-4 пати стигнав зима. Искрено немам пробано. Ама, ако сакаш, можам да ти пратам мейл, па да дискутираме заедно. Да. Е, па тоа е лимитацијата, реално. Не можеш да очекуваш некои огромни пайлови да работиш на браузер. И ова е миракл што можеш да го правиш воопшто. Оти пред ова апид излези, како што ги разделував сите библиотеки што се за загубања, макс до 4 гигабайти дозволуват. И тоа е ако имаш милост од рамот. Може да се модификува тоа како стрим. Тоа е како секој стрим што е во JS. Доста класно. Фала за презентацијата, супер беше. Фала ти ме интересира дали, особено тоа што последен пример беше во SOZIP, дали постојат опции за компресирање? Вградени опции. Да. Вградени во File System Access API нема. Ама ова библиотека што користам, JS и ZIP. Мислам нека се викаш или ZipJS, нешто така. И таму можеш compression level да наведиш. Само не знам зошто се Git одлучи да си игра со мене и поради некој причина да не ја покажува тука од ова гранка. Така што жал. Да, стварно не ми јасно. Пекам. Па не знам, оп, нешто излезам. Не, не, а. А, јаве го. Гите чуден, што да кажам. Окей, а тука технички го зипувам. И можам да ставам до кој левел да има компресија. Минимум валју е 0, максимум валју е 9. И технички го компресирам на слова. Мада не испадна многу добро компресирам на крајот, но сепак тоа зависи од како пајл компресираш.